Алармантно е зголемен бројот на мозочни и срцеви удари во регионот. Секој ден во Штипската клиничка болница има по најмалку два нови итни случаи поврзани со сериозни кардиоваскуларни проблеми. Состојбата особено сериозна е во декември, кога пациенти со мозочни удари имало за околу 15 проценти повеќе во однос на претходните два месеца. За последните три месеци состојбата на Одделот за неврологија и мозочните инсулти е во бројки: за октомври 27 мозочни инсулти, пациенти со мозочни инсулти, за ноември 22 пациенти со мозочни инсулти и за декември бројот е малку зголемен, 34 пациенти со мозочни инсулти. Идентична е ситуацијата и со срцевите инфаркти, па последните месеци повеќе пациенти има и на интерното одделение. Можам да кажам дека има пораст поголем на кардиоваскуларните болести. Тоа го имаме, значи, забележано како некој тренд, значи, пораст на кардиоваскуларните болести, а што се однесува до тоа дали сме спремни, ова ќе биде веќе четврти, пети бран, не знам кој ќе биде, ние сме тука и спремни да одговориме на предизвикот. За лекарите, зголемувањето на бројот на пациенти со удари е загрижувачко, особено што меѓу нив сѐ почесто има млади луѓе, а границата на мозочните или срцеви удари со смртен исход е намалена на 35 до 40 години. Според нив, најкритични месеци за пациенти со кардиоваскуларни тегоби се зимските. Ладното време и снегот донесуваат инцидентите. Заради големите студови, маглите, силните ветрови може да бидат ризик фактор. Често и преценувањето на состојбите и излегување нагло на студено време и некритички чистејќи снег, буткајќи коли кои застануваат, се причини да во овие периоди има инциденти. Инаку, кардиоваскуларните заболувања и понатаму се причина број еден за смртност во регионот, но и во државата. На нив отпаѓаат околу 60 проценти од сите смртни случаи.